Нова инвестиција на Исар во градската хигиена. Од денес ѓубрето ќе се собира со нови камиони. Значи, обезбедивме две возила за собирање на смет во вкупна вредност од 4 милиони денари. Возилата уште денес ќе бидат ставени во функција и ќе си ги преземат реоните кои што треба да ги чистат. За кој тип на контејнери се наменети новите камиони? Ќе ги собираат контејнерите од 1,1 метри кубен и кантите од домаќинствата со големина 80, 100 и 120 литри. Овие возила се во извонредна состојба и ги задоволуваат сите европски норми и стандарди за безбедност при работата. Ова значи вовед во почист и посреден град. Мислам дека веќе капацитетите на ЈП Исар се зголемуваат да можеме на време да го чистиме градскиот отпад и смет. Честитки за вработените на Исар, од мене едно задолжение и обврска. Од сега натаму контејнерите треба да бидат полупразни и околу контејнерите не смее да има смет. Паралелно со интензивното чистење на градот се работи и на негово хортикултурно уредување. Моментално работиме на уредување на паркова површина покрај атмосферскиот канал во 8 Ноември, а воедно работиме и на уредување на кеот на река Отиња, значи сега по завршната фаза на уредување на минор коритото, ние ќе работиме на уредувањето на зелените површини. Претходно Исар набави 100 контејнери кои се поставени на повеќе локации во градот.